Земјоделците кои претрпеа штети во скопските поплави на своите посеви треба да засадуваат повеќе годишни растенија кои ќе ја подобрат структурата на почвата, а во некои делови можат да започнат со одгледување на веќе постоечките култури. Ова се советите од професорите од Факултетот за земјоделски науки и храна кои информираат дека сетот на мерките кои се препорачуваат се различни во зависност од проблемите со кои се соочиле земјоделците. Земјиштето во најголем дел може да се обработува, затоа што нема хемиска контаминација. Среќа е што може би не беше зафатена голема територија, по наша проценка не повеќе од 1000 хектари земјоделско земјиште беше зафатено од овие поплави, така да што во голем дел од теренот и со само едноставно превртување и обработка на почвената маса и мешање и со припрема на почвата, значи есенска обработка на почвата, понатаму ѓубрење, значи интензивно внесување, поготово на органски ѓубрива, заради тоа што делот, она најплодна почвена маса беше однесен со поројната вода, што значи има големо намалување на органската материја, која што сите знаеме дека е многу битна и за структурата на почвата, и за квалитетот на почвата, па ако сакат и за климатските промени. Во делот на селекциите, генетиките, воведување на нови технологии во производството, кои што даваат резултати, трансфер на технологии, кои што од подрачја кои што биле зафатени со вакви, кои што веќе имаат искуство во ваквите климатски подрачја, сигурно дека ќе треба да се воведуваат и кај нас. Земјоделските здруженија апелираат земјоделците во иднина во поголем број да го осигуруваат родот, затоа што државата финансира над 50% од средствата потребни за осигурување. Преку едукации, преку работилници да им кажеме и укажуваме на нашите земјоделци пред се и над се, е осигурување на своите посеви преку осигурителните компании, бидејќи ние веќе разговаравме со нашите компании кои се во Република Македонија, кај ни постои расположение да нашите земјоделци вршат осигурување на своите посеви. Пошумување, канали за дивергирање на водите, заштита на сливот од ерозија, се дел од мерките за заштита од поплави кои се наведени во водичот за санација и мерки во поплавените подрачја, кој денеска беше промовиран на земјоделскиот факултет во Скопје, а по иницијатива на Федерацијата на фармери. Брошурата дава насоки за активности кои земјоделците ќе треба да ги спроведат за време на поплави и други непогоди.